Жените представуваат голем и значаен дел од светската популација, но нивната застапеност во предприемништвото се уште е на многу ниско ниво во споредба со мажите предприемачи. И ова е податок кој се однесува и се сретнува речиси во сите земји, без оглед на степенот на економскиот развој на националните економии. Статистиките покажуваат дека жените, кога ќе се одлучат да започнат сопствен бизнис, тоа е главно во услужните дејности или пак во малопродажбата, односно онаму каде што е потребен најмал почетен капитал. Зошто женско предприемништво? Каква е состојбата на овој план кај нас во Република Македонија, во регионот и пошироко? Кои се предностите што развојот на женското предприемништво ги носи за развојот на вкупната економија? Што е потребно да се превземе за позабрзан развој на женското предприемништво? Почитувани слушатели, ова се дел од прашањата на кои во наредните минути од програмава ќе разговараме со мојата гостинка во студиото на Македонското радио, Радио Македонија, и соговорничка во вечерашнава програма. Господја Валентина Дисовска, архитектка, малку тешко се изговара, председателка на Сдруженијето на бизнис жени. Господја Дисовска, добро вечер ви пожелуваме ви официјално во нашево студио и благодарам што одвоивте време и покажавте заинтересираност и расположение да поразговараме малку на оваа тема. Добро вечер до вас, добро вечер до слушателите на Македонското радио и благодарност пред се за овозможување на терминот за еден ваков разговор за да се прошири информацијата за женското предприемништво. Сдруженијето на бизнис жени на Република Македонија е невладина организација формирана со цел да го промовира женското предприемништво како начин на создавање на нови работни места. Познато е дека најголем број од предпријатијата во Македонија спаѓаат во групите микро, мали и средни предпријатија. Според некои податоци дури над 95% од вкупниот број предпријатија. А исто така е познато дека тие се пак двигател на секоја, па се разбира и на нашата економија. Од тука секако станува појасно зошто женското предприемништво е од голема важност за вкупниот економски развој. Па еве, господја Дисовска, Сдруженијето чија што председателка сте вие е меѓу поновите невладини организации формирани во Република Македонија. Зошто сметавте дека е потребно да формирате токму вакво здружение? Да, ние сме формирани во средината на 2010 година. Сметавме дека развојот на женското предприемништво е од огромна важност за развојот на нашата економија. Јас лично сум предприемач, исто како и другите кои што се основачи на Сдруженијето, кои што додуше ги имаме и од невладин сектор, затоа што мораше да има еден спој помеѓу невладиниот сектор и предприемништвото. Како и во секаде или во светот и во Македонија, 50% од популацијата представуваат жените. Меѓутоа, жените не се искористени како ресурси за јакнење на економијата. И сметаме дека тие 50% ако се искористат како ресурси за развој на економијата, значи за развој на сопствени бизниси, и пред се иновативни бизниси, сметаме дека економијата би можела да тргне во нагорна линија. Тоа е основната причина зошто е основано ова здружение. Имајќи го предвид, еве се во ова што сега го кажавте и според некои други сознанија, се смета дека женското предприемништво веќе не е само родово, туку е економско прашање, што според мене е мощно битно да се нагласи, бидејќи без целосно учество на жените во предприемништвото, секој општество губи, еве како што рековте и вие се разбира на овој план, без малку половина од својата популација. Значи, ние како здружение ова прашање го третираме чисто од економски аспект. Значи не завлегуваме во родовиот аспект. Меѓутоа, не значи дека сме исклучени. Мора да соработуваме и мора да имаме и ние увид како и организациите кои што работат родов аспект или джендер баланс. Така да ние соработуваме, меѓутоа она кое што ние го работиме е чисто од економска причина и економско зајакнување на жените. Меѓутоа, тоа многу често соработуваме и со самото зајакнување на жените од економски аспект се добиваат придонеси и придобивки во джендер балансот на жените.
Значи имаме придобивки во зајакнување на семејството, придобивки против семејното насилство, значи придобивки за подобро грижа на децата. Сето тоа е како еден сплет на подобрување на животот на жената преку економското зајакнување на жената. Добро, очигледно дека подобрувањето на економската положба на жените без друго значи и подобрување на нивната општа, ако можам така да речам, положба во општеството. Па што според вас е најважно да се направи конкретно во Република Македонија за да се подобрат состојбите на овој план и кои се најчесто препреките на кои наидуваат жените кои ќе се одлучат да започнат собствен бизнис? Која е основната пречка на која тие наидуваат на патот од една иновативна идеја кон нејзината реализација? Така, ние со нашето здружение дури направивме едно истражување на оваа тема. Истражувањето се вика Состојбите на женското предприемништво во Република Македонија и е дел од проектот кој што е женското предприемништво како мотор за создавање на работни места во Југоисточна Европа. Со тоа истражување добивме многу интересни информации, значи добивме информации дека жениве не се затекнати дека не можат и дека не сакаат да основаат своји предпријатија, меѓутоа има конкретни причини зошто тие ја креваат рачната кочница и зошто потешко се одлучуваат. И зошто потешко се одлучуваат и кои им се нивните стравови. Така да од тоа истражување многу често излегува многу убави бројки каде што знаеме дека жените кои што сакаат да развијат бизнис пред се патат од тоа дека имаат проблем со собственоста. Значи, за да се развие било каков собствен бизнис, ни треба барем некаков капитал. Меѓутоа, со нашиот менталитет, нели, во нашите фамилии, многу често имотот оди само на синовите или пак се задржува во собственост на родителите до крајот на животот на родителите. Тоа го сметаме како еден од основните проблеми. Значи, исто така и мал пристап до финанси. Знаеме дека процентуално на жените, како на жените предприемачки, така и на оние кои што сакаат да започнат собствен бизнис, многу помал процент им се доделуваат кредити. Зошто е тоа така? Дали жените не знаат да си го заземат својот став, дали не знаат да се изборат за тоа? Значи, ние тука не сме навлегле во срцето на проблемот, меѓутоа се проценува дека е тоа еден од главните проблеми. Можеби тука пак е поврзано, простете што ве прекинувам, со собственоста, нели, сепак и за да се добие некој кредит, мора да се има некоја гаранција дека тоа ќе се врати. Така. Потоа што друго недостасуваат информации, значи пристап до информации, недостасуваат соодветни обуки, недостасуваат општо вмрежување на жените, затоа што ако се вмрежуваат и се дружат, ќе ги споделат своите информации, па ќе можат едни со други да си помагаат. Недостасуваат институции за чување на деца. Можеме да кажеме дека тоа не е еден од главниот проблем, значи и ни треба борба против стереотипите. Значи, таа промена на перцепцијата за жената предприемач нам треба да ни се промени. И сега тука имаме ние едно гледиште, каде што имаме од Европската Унија, каде што имаме ЕУ принципи кон женското предприемништво и сега европските принципи за женското предприемништво и тие се исто така насочени кон овие правци. Значи, женското предприемништво треба да се обучи и треба да се зајакне. Порано обично користевме еден податок дека жените предприемачи во Македонија се отприлика 4% од вкупниот број на предприемачи. Меѓутоа, според некои последни податоци, во Македонија околу 30% од деловните субјекти се во собственост на жени, што на некој начин пак соодветствува со состојбата во европските земји. Што секако не значи дека не треба и понатаму да се поттикнува женското предприемништво, но врз база на кои податоци или истражувања можеби се дојде до оваа бројка која што на некој начин представува својден скок во процентот на жени предприемачи во Македонија? Значи, како дел од проектот за создавање на женско предприемништво од Југоисточна Европа, ние изработивме и заедно со Министерство за економија едно истражување, една студија од која што од Централен регистар ги земавме информациите.
Во Министерство за економија голема благодарност до нив, ги обработија информациите, значи и стигнавме до бројката дека женското предприемништво со собственост на жената од 51% во предпријатието достигнува бројка од 33%. Таа е многу различна бројка од таа со која што ние претходно баратавме од 4%. Меѓутоа, се уште сметаме дека таа бројка не е доволно точна. Зошто? Затоа што во голем број на случаи жените го отвараат својот собствен бизнис, меѓутоа понатаму го работи мажот. Значи жената не е управител, не работи во фигурира само формално. И сега нареден чекор нормално ние тоа да го истражиме и да видиме која ни е реалната бројка на жени предприемачи во Република Македонија. Кон крајот на минатата година во ваша организација и со поддршка на Министерството за економија, чинам дека беше, се одржа една меѓународна конференција на која што се дебатираше на овие теми. Во разговорот што го водевме пред да влеземе во студиото, ми кажавте дека таа конференција резултираше со значајни, како да кажам, податоци. Да, многу податоци се изнесоа на таа конференција. Таа конференција исто така беше дел од проектот, каде што имавме и меѓународни експерти, како и од Министерство за економија дојдени представници, кои што ги изнесоа реалните бројки. Значи имаме точни бројки во врска со женското предприемништво, во кои сектори работат, во кои области, на кои територии, значи многу сегментирани и точни веќе бројки имаме. Што порано не достига, нели? Порано не достига, затоа што за да се креира една политика и за да се бориме за понатаму, нели, за растот и развојот на женското предприемништво, мораме да ја знаеме вистинската маса за да можеме да ја моделираме. Да, да ја имаме целата слика, вистинската слика, да. Токму затоа ги направивме тие истражувања и направивме една убава конференција каде што ни дојдоа гости од повеќето од невладиниот сектор кои што работат на женско предприемништво и воопшто кои што работат на предприемништво, и ние сме многу благодарни дека сите овие информации ние сега сите заедно, како дел од платформата за јакнење на женско предприемништво, работиме за јакнење на истото. Може би е тоа мој впечаток, меѓутоа чинам дека последниве години таа соработка помеѓу невладиниот и владиниот сектор, особено во сферата на предприемништвото, па и женското предприемништво, како да се зајакнува, како да станува подинамична. Дали е тоа само мој впечаток или како функционирате на релација невладин и владин сектор? Па ние, да бидем искрени, до сега не сме нашле на затворени врати. Значи секогаш имаме добра соработка и секогаш добро не примаат во институциите. Значи соработката се развива од проста причина што економскиот развој е многу важен, како за невладиниот сектор, така и за владините институции, за државата, за микропредпријатија, за целокупното општество, така да ние фактички работиме за добробит на сите. Затоа предпоставувам дека имаме заедничка соработка и буквално секојдневно комуницираме, што сметаме дека е добро, дека имаме слух од страна на институциите. Да, се има разбирање и прашањето ми беше можеби малку и во насока дали и промените во законската регулатива придонесуваат нешто на овој план. Дали тука нешто се менува во полза на предприемништвото, па во тие рамки и женското предприемништво? Да, токму како вие го чувствувате тоа и како предприемач и како председателка на невладина организација, да. Токму затоа е направена платформата за јакнење на женското предприемништво, каде што повеќе организации кои што работиме на истата тема, значи предприемништво, застапуваме и лобираме за јакнење на женското предприемништво. И сега тука, нормално, тоа е долготраен процес. Не можеме да ги смениме работиве преку ноќ, меѓутоа знаеме дека веќе има слух и веќе се разговара за промени во легислативите, значи исто така и за некакви стратегии кои што би се направиле во иднина и тоа во блиска иднина. Женското предприемништво, предпоставувам сега ќе биде како дел од стратегијата за мали и средни предпријатија, но тоа не значи дека ние нема да работиме и да се работуваме понатаму за да воопшто направиме само една стратегија за женско предприемништво која што нема да биде во склоп на ниедна друга стратегија, меѓутоа за тоа понатаму. Добро, вие господја Дисовска, веќе рековме во почетокот на овој наш разговор, покрај тоа што сте председателка на Сдруженијето на бизнис жени, веќе
подолго време водите и собствен бизнис или семеен бизнис, како да го речеме. Па во таа насока, еве, говоревме нешто и за тоа, меѓутоа, каде по-конкретно вие сметате дека недостасува поддршка на женското предприемништво во Македонија? Или може би било попрецизно да ве прашам, каде таа поддршка би била најефикасна? Еве, се прават некои чекори, се прават некои напори работите да се сменат. Дали се тука во прашање полесниот пристап до кредити, стереотипите ги спомнавте, меѓутоа тие очигледно потешко се уриваат, ќе треба повеќе време. Што вие би оцениле дека би било најефикасно за промовирање на женското предприемништво? Значи, она кое што јас како предприемач би го нагласила за промовирање на женското предприемништво е поголемата самостојност и поголемите придобивки од самостојната работа. Значи, тоа не може да се каже дека не е придобивка, затоа што со таквите придобивки добива целото семејство. И сега, можности постојат повеќе за развојот на женското предприемништво и ние велиме дека, фала Богу, институциите имаат слух. Меѓутоа, она кое што го нема кај нас се информациите и споделувањето на информациите за искористување на можностите на женското предприемништво. Значи, ние навистина сметаме и сме поддржувачи, исто така и ги споделуваме информациите кои што постојат за развој на женското предприемништво, како што се, например, од Министерство за економија, кога даваат грантови за женско предприемништво, за стартап бизнеси даваат од Агенција за вработување. Постојат многу странски, исто така донаторски, европски или неевропски финанси и средства, како за дообука, како за престој во странство заради обука и развој на бизнисот. Значи, постојат многу други можности, така да ние како здружение го работиме и сме отворени за сите жени кои што сакаат да развијат свој бизнис, да ни се обратат и да може да направиме преглед на потребите и преглед на можностите и да им се даде правата насока како да се развиваат. Бидејќи имате соработка и со сродни организации невладини во регионот главно, предпоставувам и пошироко, ако направиме една паралела со состојбите на женското предприемништво во Македонија и во регионот, како стојат работите тука? Па, бројките покажуваат дека сме прилика на исто. Меѓутоа, имаме еден главен проблем кој што вели дека нашата жена предприемач главно е микро предпријатие. Тоа означува дека е само вработена или пак дека има 1, 2, 3 вработени. Тоа ни представува главниот проблем, затоа што од 30% на женското предприемништво бројката на вработени не ни досега некоја поголема бројка на вработени. Значи тука е нашата разлика, каде што во регионот веќе женското предприемништво пораснало на малце повисоко ниво, значи веќе во смисла на отворање од на нови микро во мали, места, да. Значи од микро во мали, значи отвараат нови работни места и тоа е она за кое што ние сега се залагаме фактички за раст на женското предприемништво, да го претвориме од микро во мало предпријатие. Сдруженијето на бизнис жени, нешто веќе спомнавте, меѓутоа еве малку поконкретно да се задржиме и на тоа, во моментов е вклучено во 2 проекта: Балканска коалиција на жените и женското предприемништво како мотор за создавање на работни места во југоисточна Европа. Па во рамките на ова, во рамките на овие активности беше и создавањето на платформа за развој на женското предприемништво во Западен Балкан. Што практично представува оваа платформа и малку повеќе детали околу овие 2 ваши активности? Така, тоа се 2 тековни проекти кои што ги работиме веќе 2 години, значи имаме уште 2 години до завршетокот на проектите, меѓутоа сметам дека се многу силни проекти. Прво за оној кој што направивме Балканската коалиција на бизнис жени, значи тоа е еден проект кој што е од Long Life Learning програмата, од Грудвик програмата, преку кој што ние фактички изработуваме материјали за дообука на жените предприемачи. Преку тој проект е направена една платформа и тоа е така наречена интернет платформа преку која што жените материјалите кои што се наменети за дообука на женското предприемништво можат во било кој момент да ги земат, да ги прочитаат и да се доедуцираат. Можеме да го кажем сајтот balkancoalition.com. Значи слободно ќе се регистрираат жените и тука веќе материјалите за доедукација се слободни за секоја жена предприемач, па дури не и само за жените предприемачи, за секого се отворени материјалите. За дообука
а од друга страна пак другиот проект кој што го работиме, женското претприемништво како мотор за создавање на работните места во Југоисточна Европа, преку него направивме платформа во Македонија. Исто така се направени уште во 8 други држави платформи и сега сите тие платформи за јакнење на женското претприемништво, заедно соработуваме и си ги споделуваме нашите информации како за раст и развој на женското претприемништво. Исто така тука сме поврзани и со индикаторите од Европската Унија, значи оваа платформа директно соработува и е поврзана заедно со работата на Европската Унија за женското претприемништво. Во Република Македонија веќе трет пат поред се прави еден истражувачки извештај во рамките на глобалното истражување на претприемништвото. При презентацијата на последниот истражувачки извештај, исто така беше направен еден, ако можам така да го наречам, фоторобот на предприемач во Македонија и ова во сите три извештаи стои така дека ако се направи една слика кој е предприемач во Македонија, тогаш тоа е маж на возраст од 35 години. Колку се реални шансите во скоро време оваа слика да се смени? Видете сега, предпоставувам дека мајндсетот на фотороботот не е доволно отворен за да може да ја восприеми жената како предприемач. Значи, ние сметаме дека жената како предприемач може да биде, меѓутоа, жената како предприемач се изразува најмногу во периодот пред да основа семејство и да дојдат децата во семејството или пак откако тие само малце ќе потворат. Значи, жената предприемач од едно истражување добивме информација дека најмногу жени предприемачи може да тргнат да бидат предприемачи, значи во периодот после 40-та година. Значи тогаш жената е доволно зрела, ги осознала начинот на водење бизнис, децата се веќе во подминати години, значи нема потреба од толку грижа и веќе жената може тука да застане на своји сопствени нозе. Така да можеби жената и треба малце повеќе време отколку на мажот, значи таа граница се поместува. Меѓутоа, сметаме дека жената во овој период веќе е доволно зрела за водење на бизнис. Но сликата дека жените главно се одлучуваат да почнат бизнис во кој што е потребен мал почетен капитал останува. Да, и тоа не е лошо. Во принцип, за секој бизнис и не се потребни многу средства. Најмногу е потребно да се има иновативна идеја и да се разгледа пазарот како може да се настапи на пазарот со тие продукти. Значи, потребно е да има образование, потребно е да има дообука за водење на бизнис, значи, и сега другите обуки кои што би се карактеризирале како soft skills или меки вештини, значи она со справување со купувачи, справување со клиенти, работа со пазар, не знам, бизнис планирање и така натаму, тоа се дел од обуките кои што ние ги нудиме. Значи, женава мора, фино би било за да не се загуби во претприемништвото, да ги помине овој дел од обукиве. Благодарение на бројните активности и ангажмани на жените од невладиниот сектор во Македонија, па и со поддршка на жените пратенички, да речеме, например, се направија некои измени во законската регулатива кои обезбедуваат учество на жените во политиката. Но сепак, за разлика од многу европски земји, каде што законската регулатива го опфаќа и за гарантираното учество на жените во хиерархијата на компаниите, овде секако станува збор за поголемите компании, нели? Кај нас се уште не е обврзувачко присуството на жените во, да речеме, управните одбори, во надзорните органи или во другите органи на управување. Мислите дека е ова важно, исто така, прашање на кое што треба да се работи? Секако дека е важно прашање. Секое прашање кое што е поврзано со жената и со незиното напредување е мощно важно за нас. Така да и жената на оние управувачки позиции е едно горливо прашање на кое што треба да се работи. Ние немаме такви закони, значи до сега не се правело муабет воопшто за да стигнеме до такви бројки, значи да имаме некакви обврзувачки бројки за жените да се во тие управувачки одбори, меѓутоа еве со формирањето на женскиот дел во Сојузот на стопански комори, со формирањето на женскиот оддел во стопанските комори, значи и со Сдруженијето на бизнис жени, со многу други здруженија кои што работиме на таа тема. Предпоставувам дека следниот чекор ние да почнеме да си бараме дел од тие управувачки позиции. Значи, почнато е, не е дека сме точно на нула,
почнавме да правиме муабет, меѓутоа се уште немаме некакви резултати. Се надевам дека во иднина, во блиска иднина ќе имаме и дел. тоа ќе биде. Добро, имате ли можеби некоја соработка или одредени размислувања за соработка со некои жени предприемачи кои што се надвор од Македонија, во диаспората, како што обично велиме? Имате ли воопшто комуникација или било какви контакти со некои такви личности? Значи, жените предприемачи кои што се надвор од Македонија во диаспората, најмногу ги користиме како менторски програми. Значи, тие нам ни користат како споделување на најдобри практики. Зашто? Затоа што тие го изоделе патот таму каде што се и сега кога ќе дојдат овдека, а на нашите жени предприемачи им го споделуваат своето сознание како се изодува патот и ние сметаме дека е тоа многу важно да имаме едни такви силни жени менторки. Не само од диаспората, имаме такви жени од Македонија, значи кои што ги користиме да ни ги споделат своите информации. Да, но сепак значи добро е тоа според мене што постои соработка еве и на ова ниво. Во Македонија во последно време исто така се актуализира и прашањето за така наречените бизнис ангели, односно беше формирано издружение на бизнис ангели во Македонија. Тие се луѓе кои што исто така се ангажираат на полето на реализација на иновативни идеи на млади луѓе кои што имаат идеи, меѓутоа немаат средства и не гледаат начин како тие идеи да си ги реализираат. А бизнис ангелите пак се во состојба да издвојат дел од своите финансии за да им помогнат на тие луѓе. Имате ли вие некоја соработка, да речеме, на овој план? Размислувате ли нешто во оваа насока? Значи, соработка имаме, ние се вмрежуваме, значи, и ги поддржуваме сите такви активности на другите организации, а во моментов во нашава организација не се развива таков концепт на работа, затоа што сметаме дека не би требало ни да се преклопуваме, туку едноставно само да ги поддржуваме таквите. Лично јас сум вклучена во некои од тие активности, исто така има уште една друга организација и еден голем проект кој што се вика Жени менторки, значи таму сме вклучени и гледаме на секој можен начин да се поврзиме и колку што е можно да помогнеме во развојот на тие проекти. Како здружение на граѓани, значи невладина организација, имате ли некаква финансиска подкрепа од државата, еве вака, како поширок поим? Како ги финансирате вашите активности главно? Така, воглавно нашите активности се финансирани на добротворна база, значи ние сите ги работиме како нон-профит, без да бидат платени нашите активности. Меѓутоа, некои од активностите кои што се како дел од проектите, пак тие се финансирани преку на проектна база, значи на одредени активности нашите партнери од странство ни ги исплаќаат средствата за да ги покриеме трошоците за организација, да речеме, на големи конференции и така. Меѓутоа, секојдневната работа наша е на добротворна база, значи ние сите free of charge го работиме ова за добробит. Имате ли некоја приближна бројка и водите ли официјална, да речеме, евиденција колку членки има во моментов Сдруженијето на бизнис жени или тоа е не баш многу важно за вас? Па тоа не е многу важно за нас, меѓутоа еве сега од почетокот на годинава почнавме да спроведуваме, значи да имаме официјално членство, веќе имаме 30 на членки, значи до пред нова година воопшто не развивавме членство, меѓутоа тоа е една новина. 30 на членки до сега, со многу најави за нови членства, значи со многу заинтересирани жени да ни се приклучат, така да се надевам дека нашата бројка ќе порасне и сме отворени нормално за секој што сака да пристапи кон Сдруженијето. Добре, ве, кои се наредните планирани активности на Сдруженијето на бизнис жени? Што имате во план? Она што правиме сега и што планираме е значи се регистрираме во Министерство за труд и социјална политика за да можеме да станеме социјален партнер во разговорите, значи и преговорите за женското предприемништво. Сметаме дека тоа е една многу важна фаза во постоењето на нашето здружение и во нашите активности. Значи секако ќе работиме на промовирање на женското предприемништво, работиме на лобирање за развој на женското предприемништво и за подобрување на условите на женското предприемништво, тоа како една глобална слика. Од друга страна пак со членството веќе почнуваме да работиме лице во лице, значи за помош на жените предприемачки нормално со потребите кои што им се потребни да ги согледаме и да им дадеме правец како понатаму. Значи да ги најдеме можеби можностите за подобрување, можностите за финансирање, можностите за дообука и така натаму.
Вие сте Сдружение на граѓани кое што е формирано во Скопје, со седиште во Скопје. Имате ли некакви активности или било каква соработка со единиците на локалната самоуправа во Република Македонија? Дали размислувате и на тој план? Значи, со единиците на локалната самоуправа соработуваме најчесто во делот на истражување, многу ни помагаат кога треба да најдеме жени предприемачи во другите општини, така да гледаме дека и тие се желни за соработка, значи гледаме на отворени врати, тоа е добро. И сега понатаму ние нашето членство не го градиме само на Скопскиот регион, напротив, ние сме сдружение кој што работи во целата наша држава, имаме членки од секаде, така да нашата соработка и нашите работи не се лоцирани само во Скопје, туку напротив, сме малци и дислоцирани, одиме надвор. Господја Дисовска, веројатно останаа некои работи што може да ги кажат, ние ги кажавме во оваа пригода, се надевам дека ќе имаме можности друг пат да реализираме некој разговор. Јас ви благодарам за вашето учество во програмата Глас од татковината и секако ви посакувам многу успехи во натамошната работа. Ви благодарам и вам за поканата и секако се надевам дека соработката ќе продолжи, а исто така и нашите слушатели во моментов дека се задоволни и се надевам дека жените предприемачи како во државата и во диаспората можат да ни бидат наши соработници. Па добро, еве само да се надоврзам на самиот крај, нели е многу важно жените да бидат информирани, меѓу другото за можностите за предприемништво. Мислам дека медиумите, во случајов нашиот медиум Македонско радио, Радио Македонија, на овој начин го дава својот придонес во таа насока. Така и голема благодарност до вас за вашето залагање за промовирање на ова наша активност.